Ciao kakko stei, jaz sem Stefani, dobrovite nazad v 12. Čelikov. Deneska je dej 7, srekna nova godina. 2022 година сме, дали ви се верува? Како си поминавте на новогодинешната вечер? Коментирайте доле. Дали сте возбудени за оваа година? Што можете да видите по насловот на ова видео, ќе ви кажам моите планови за 2022 година. Па, исто така коментирайте вие. Што се вашите планови? Имате ли спланирано нешто големо, нешто ситно? Обшто нешто што се сакале со години да го направите? Но сте немале време. Па, доколку ви се допаѓа овој вид на видео, не заборавајте да ставите лайк. И доколку се уште не сте претплатени на мојот YouTube канал, направете го тоа со кликање на subscribe кутиот доле. И ајде да почнеме. Секоја година го кажувам истото како прво нешто, да сме живи и здрави, бидејќи во ваков период на глобална пандемија каде што владе коронавирусот и неговите 15.000 варианти, треба сите да се пазиме не само за себе, туку и за луѓето околу нас, бидејќи ако јас имам јак имунитет, не значи дека и човекот што седи до мене е ист, може би тој му треба само вака мало побутнување и толку. Затоа, нам дека немаме нешто големо да направиме за ова, да бидеме живи и здрави, освен тоа, што во овој момент треба само да ги почитуваме мерките што ни се дадени од Министерството за здравство. Како второ нешто, сакам да напредувам во работата, супер ми оди работата, мислам дека добро работам, не знам, ќе видиме. Наредното нешто, да напредувам со YouTube сакам, бидејќи 2022 е мојата 8 година како сум на YouTube, сакам да сум редовен, сакам константно да ставам видеа, знам дека скоро секоја година го викам истово, никоја година не сум го исполни тоа, бидејќи на почетокот сум активен, потоа ме нема еден период од 2-3 месеци, пак ќе бидам активен, цело лето ме нема, се вратам негде септември-октомври и секако за тоа одлисов челико пак сум тука. Но годинава сакам нешто различно, сакам, еве, почнуваме со Туалде со Челико, имам уште сеги спланирано за Minecraft серии, за други игри како Fortnite, Counter-Strike Global Offensive, Ark Survival Evolved, имам испланирано многу серии, многу игри за снимање, така да со надеж дека нема ништо да се смени или нешто да тргне наопаку, би требало да сум поактивен на YouTube оваа година. Исто така планирам пак да снимам реакции на песните на Евровизија, така да уште еден период од daily uploads од реакции, може би како за чудо годинава, ќе снимам и за детска Евровизија. Па ќе има дели аплодс од 20-тина видеа за детска Евровизија. Time will tell. Ова нешто веќе го планирам подолго години, сакам одмор надвор од Македонија. Веќе ми е досадено од Македонија, сакам да се прошетам не само до некаде на Балканов, туку некаде на сосема друго место, да речеме на остров. Зависи каква понуда ќе најдам. Кажав во Never Have I Ever, дека до сега сум немал solo vacation, но годинава можно е, така да. Што и да се случи, јас дефинитивно ќе одам на одмор надвор од Македонија. Наредново нешто почнав да го правам пред крајот, но оваа година сакам комплетно да го завршам, сакам да се ослободам од сите fake friends, од сите toxic people, сите луѓе што едноставно ми пречат, што ми штетат на мојот живот. Така да, ако наеднаш преснадам контакт со вас, да знаете до што е. Со тргањето на fake friends и toxic people, автоматски ќе има отворено место за нови луѓе, така да сакам да запознам многу нови луѓе, сакам да ги запознам луѓето кои ги знам онлайн, па едни ќе си одат, други ќе дојдат. Наредно нешто што сакам е уште една тетоважа. Зависник сум од тетоважи, не знам што да кажам. Имам во план уште 3 тетоважи, најверојатно наредна ќе оди тука, но ништо не е сигурно. Ќе треба убаво да размислам, убав дизајн да направам и да најдам добар тату артист, бидејќи не можеш едноставно да отидеш кај некој рандом и да очекуваш нешто сјајна работа. Сега за сега, кај тие тату артист што сум бил преубаво работат, почитуваат правила, менуваат алати, одржуваат хигиена, сега со короната, маски и се тоа, па презадоволен сум сега за сега. Тоа се моите планови за 2022 година. Немам нешто многу планови, но повеќето се поголеми и сакам да се придржувам до нив. Бидејќи претходни години сум имал многу повеќе планови, од кои дали половина од нив сум ги направил. Оваа година има многу малку, но тие се многу поголеми, па се надеваме дека ќе ги исполниме, ќе видиме. Ако имаме наредна сезона од Туалде со Челико, ќе видиме тогаш дали сум ги остварил овие нешта. Па, тоа е тоа за овој видео, сакам дека ви се допадна, ако ви се допадна, не заборате да ставите лайк, да го споделите овој видео со вашите пријатели, коментирате што друго сакате да видите во овој серијал и се гледаме во некој наредно видео. Чао!